Дневно најмалку по 10 жители на регионот тропаат на вратата на пратеничките канцеларии. Толкава е фреквенцијата на луѓе кои секојдневно бараат средба со пратениците. Дел од нив сакаат лично да слушнат што оние кои ги избрале направиле за нив. Граѓаните најчесто доаѓаат да се запознаат со некои мерки кои што ги донесуваме во собранието. Сметам дека имаат потреба од дообјаснување што опфаќа законот, затоа што кога ќе го донесеме законот, има различни ситуации во кои што се наоѓаат граѓаните и мерките кои што ние ги донесуваме, сметам дека имаат граѓаните и дополнително потреба од дообјаснување. Многу поголем е бројот на оние кои кај пратениците доаѓаат со конкретна мака. Бараат од вработување до решавање на проблеми со комуналии, субвенции и социјални надоместоци. Што избраните прават за на бирачите да им помогнат? Тие контактираат, нели, со институциите директно, ако некаде проблемот затаил у некоја институција, виде, се проверува каде всушност е проблемот за кој граѓанинот побарал помош и доколку има законска можност, им се помогне. Инаку, можност за средба со пратениците граѓаните имаат во Кочани, Виница, Берово и Пехчево, а штипските пратеници, освен во Штип, имаат своја канцеларија и во Карбинци.